Побезобразен слоган од „Твој човек“, криминоген, корумпиран слоган кој што повикува на корупција, деинституционализирање на државата, демек не требаат институции, еве го човекот го. Ја немам сретнато во година во која што имаш ти пожар, во кој што загинале 63 тројца. Ти да викаш „гласај за твој човек“, тоа е безобразно. Од тој твој човек, твој човек, твој човек, твој човек, стигнавме до Пулс. Абе, мој човек е тој, абе, мој, абе, тој наше, не се сеќа, абе, тој ќе ни среди за лиценца, тој за УJP, тој за дозволата за градба, тој за дозволата за паркинг, тој. И од тој тоа, твој човек, твој човек, твој човек, 63 деца загинаа у пожар у Пулс. Од тоа твој човек, твој човек, твој човек, мој човек, наш човек, лудаци возат по улици и газат деца. Затоа што кога треба да му се одземе сообраќајна возачка, да му се одземе возило, да се однесе малце на превоспитување едно 3 месеца, абе, наш човек имаме таму ние у станица, не се секирај. Стигнавме до кај што сме. Да гинеме по улица, да гинеме да гинеме по автобуси, да гинеме по дискотеки, да гинеме на пешачки, да гинеме под прозор, као човекон што го згазна у парк, и да нема одговорност. Зашо? Па бе, наш човек. Каков е тој повик? „Гласај за твој човек во...“ Не, не гласам, ја гласам за човек кој што треба да ја води општината. Вие повикувате на непочитување на редот, правилата и законот. Вие повикувате да се гласа за човек кој што ќе ве бутне преку ред мимо закон и процедура. Демек, твој човек е тој, ќе ти заврши работа утре.